знаеме дека спортот може да има огромно влијание врз животот на жените и може да представува сила која ќе го засили гласот на жените и ќе ги урне родовите бариери и дискриминацијата. Докажано е дека вклученоста на жените во спортот им дава самодоверба на жените и девојките и придонесува кон развој на лидерските способности. Со нас денес е Делфина Костодовска, член на атлетскиот клуб Стевановски од Прилеп. Добар ден, Делфина. Добар ден, мило ми е што сум тука денес со вас. Поздрав во сите гледачи. Кажи ни нешто повеќе за твоите почетоци. Како за прв пат започна со фрлење на ѓуле? Како дојде до тоа да избереш толку специфичен и прилично непознат спорт за нашата публика? Со фрлање ѓуле започнав на 15 години, тогаш бев 8 одделение и од тогаш прилично активно тренирам и се надпреварувам во оваа дисциплина. Се смета за многу специфичен спорт, меѓутоа сакав да пробам нешто ново и добив мотивација од една моја другарка која тренираше од пред мене со фрлање ѓуле. И таа ми даде мотивација да започнам и да и ми се допадна, гледајќи го нејзиниот тренинг, ми се допадна овој спорт и така добив идеја да започнам нешто ново и нешто што ќе го исполнува моето слободно време. Во 8 и во 9 одделение освоив две први места на училишни надпревари кои што се одржуваа во Куманово. Во прва година од средно училиште имам освоено второ место во фрлање ѓуле на надпревар кој што се одржуваше во Скопје. Имам освоено уште многу други златни и сребрени медалји од други државни надпревари. Каква опрема е потребна за да се започне со тренирање на овој спорт? Дали треба некоја посебна, специфична облека? За овој спорт не треба некоја посебна опрема. Се што треба е ѓуле. Ѓулето е мало железно топче кое што може да биде 2, 3 или 4 килограми. За облека не треба ништо посебно. Се што треба е спортски дух и волја и енергија. Со кои предизвици се чуваат спортистите кај нас? Дали се уште преовладува стереотипите дека спортот не е за жени? Бев пријатно изненадена дека во овој спорт нема стереотипи и навистина се чувствуваме еднакви, како машките, така и женските. А според тебе, кои се придобивките од спортот? Спортот има многу придобивки, како психички, така и физички. Кога спортуваме, се чувствуваме поубаво и многу поисполнето, поенергично. Исто така спортот, мислам дека не сплотува без разлика на полот, на возраста, на националноста. Спортот е навистина убав и мислам дека сите треба да го практикуваат колку што можат, секое слободно време да излезат надвор и да спортуваат. Што би сакала да им препорачаш на младите девојки кои што сакаат да се занимаваат со спортот фрлење на ѓуле? Би им препорачала да пробаат, бидејќи кога ќе видат какво е чувството да се фрла ѓуле, е навистина преубаво и да не се откажуваат, бидејќи фрлањето ѓуле е убава дисциплина и убав начин да се исфрли се цел вишок на негативна енергија. Ви благодарам за настојањето. Благодарам и вас. Зотова од Прилеп, Ангела Кочовска.